Имаме 25 минути, а може и повеќе, нема да ми замерите. Ќе видиме. Да отвориме во Откровение 14 глава, познати стихови. Стиховите од третата ангелска вест. Откровение 14, од 9 до 11 ќе читам. И друг, трет ангел дојде по него, велејки. Трет, значи повториот. Велејки со силен глас. Ако некој му се поклони на зверот и на неговиот лик и прими ознака на своето чело или на својата рака и самиот ќе пие од виното на Божиот гнев, што е налеано чисто во чашата на неговиот гнев, и ќе биде мачен со оган и сулфур пред светите ангели и пред јагнето. И димот од нивното измачување ќе се издига во вечни векови, и неки имаат починка ни дење, ни ноќе оние кои му се поклонуваат на зверот и на неговиот лик и кои ја прима ознаката на неговото име. Во овие стихови се спомнуваат зверот, неговиот лик, ознаката или жигот. Ако отвориме во претходната глава, во Откровение 13 глава, 17 и 18 стих, се спомнува тука и името на зверот и бројот на неговото име. И никој да не може да купи ниту да продаде, освен оној кој има ознак, чижик, името на зверот или бројот на неговото име. Тука е мудроста, кој има ум, нека го пресмета бројот на зверот, зашто е број на човек, а неговиот број е 666. Значи, звер, неговиот лик, жигот, името на зверот, бројот на неговото име. Сега одете напред во Откровение 15 глава и ќе ги прочитаме вториот и третиот стих. Спасеното мноштво, спасениот народ, за кого што се вели, значи Јован пишува и вели, и видов нешто како стаклено море, измешано со оган. И оние кои го победијат зверот и неговиот лик и бројот на неговото име, стоја на стакленото море и имаа Божји китари. И ја пеја песната на Мојсија Божјиот слуга и песната на јагнето, велејки големи си, прекрасни, Твоите дела, Господи Боже, се држителу. Праведни и вистински се Твоите патишта, цару на народите. Она Мојсиева песна. Песна која што всушност го содржи искуството на народот, кој што, верниот народ кој што ќе ги помине тие последни неволи. И што мислите, дали овие кои што го победиле зверот, неговиот лик и бројот на неговото име, дали знаат што победиле, дали знаат кој е зверот, дали знаат кој е неговиот лик? Па нормално, мислам, тоа е дел од нивното искуство. Тие тоа го искусиле. И испаднале како победници. Нормално победиле со крвта на јагнето, кој што вели еден друг стих. Тие знаат, тие ќе знаат, нели? Тоа е нешто што допрва ќе се случува, но дали ние знаеме кој е зверот? Да повториме некои од карактеристиките негови. Значи, не е ова едно од оние вообичаени проповеди, ќе видите дека ќе има една пресвртница во самата проповед. Значи, немам баш намера да зборувам на теми кои што често пати се повторувале. Овде, меѓутоа, ете, малку и повод, може би, доаѓањето на човекот на 7 мај. Не сакам да кажам зверот, затоа што не е тој, туку целиот систем е прикажан преку зверот. Но дел од, да, секако како дел од системот. Но дел од карактеристиките, да се подсетиме. 13 глава пред се Откровение, потоа Данијел 7 глава, меѓутоа, не мора да отвараме. Се гледа многу јасно од познати стихови дека тој систем, таа сила, зверот, всушност е продолжение на
паганскиот, некогашниот пагански Рим, оние 4 царства, Римското царство како четврто, завршно, и потоа од него произлегува папскиот Рим, како некоја сила која што е посебна од останатите други, 4. И ја знаеме посебноста, затоа што е и политичка, но и покрај политичка и религиозна власт и сила. Читаме во 13 глава Откровение дека има власт на целата земја, дека сите ќе му се поклонат. На 7 мај ќе видиме и Македонија како ќе му се поклони, и мноштво, мислам, на луѓе, веројатно кои што ќе дојдат од многу други краишта. Никој не може да војува против него, се вели таму. Некој кој што хули на Бога, исто така е запишано, ги гонел Божите светии за 1260 години период. Тоа се карактеристики кои што едноставно неминовно покажуваат само на една сила, и тоа не се единствените. Мислам дека ги има над 60, како што се сеќавам, како што на времето сме ги проучувале. Видите, сега, оној дел кој што е многу побитен, затоа што проповедта се вика Зверот и јас. Така е наслов. Пророчките книги, како што се Откровение и Даниел, книгата на Даниел, се полни со символизам. Тоа веќе многу добро го знаеме. И би сакал денес, односно вечерва, да ги погледнеме овие символи на поинаков начин. Малку по-лично, на по-лична основа. Да видиме дали можеме да најдеме лична примена во нив. Знаете, затоа што ако се задржиме само на символите, можеме да пропуштиме многу. Дали, прашањето е, дали мора да сум некаков си црковен великодостојник и свештеник кој што седи во Рим и на тој начин да ги исполнам овие карактеристики на зверот? Дали мора тоа да е случај? Секако дека не. И евреите своевремено се задржувале на символите, на символиката, па ја испуштиле од вид вистината. Задржувајќи се на символите, го испуштиле од вид она на кое што укажувале символите. Тоа ви е, да речеме, некој обичен пример да земеме, па ако сте осеќате болки во коски, ве вртат, како што често пати мене знае кога ќе ме фати грлото, меѓутоа, ајде, тогаш немам некоја висока температура, меѓутоа се случува, нели, ќе ве фати настинка и ќе ви се покачи температурата, и термометарот, топломерот, всушност, да проверите, да видите колкава ви е температурата и што правите, значи, после. Дали се занимавате со топломерот, откако ќе видите дека температурата ви е 40 степени, или тоа само служи за да ве насочи да тргнете на доктор, каде што, нели, ќе ви воспостават диагноза и ќе гледате чаре да најдете. Или не мора да значи дека ќе отидете на доктор, мајте ќе посегнете по некои од овие илјачите наши, мислам, природните, да кажеме, за да го решите случајот. Значи, некој се случува да може би од дрвото не ја гледаме шумата. Најчесто знаеме да покажеме со прст, аха, тоа е зверот, ова се неговите карактеристики, тоа е ликот на зверот, тоа е вториот звер, но најчесто пати, како што знаеме да кажеме, ако покажете со прст кон некој, заборавате дека трите прста се свртени па кон вас. Дали може би покажувајќи на Јуда, да речеме, како еден негативен лик, кој што го предаде Христа за 30 сребреници, забораваме да погледнеме на себе, кој што може би го предаваме за многу помалку. И сега, 2-3 интересни цитати, каде што ќе треба да употребиме една проста математика. Првиот цитат се наоѓа во Одбрани пораки на 406 страна оригинална, Selected Messages, нели? Одбрани пораки. 406 страна. Послушайте го внимателно. Децата на Израел и нивното однесување
пред самото прво Христово доаѓање, ми беа прикажани повторно и повторно, како укажуваат на искуството на Божиот народ пред второто Христово доаѓање. И сега гледаме дека Елен Вајт видела дека Израел пред првото Христово доаѓање е сличен и укажува на тоа каков ќе биде Божиот народ пред второто Христово доаѓање. Нивниот однос, карактер и така натаму. И сега во големата борба читаме цитат кој што се наоѓа во 589 страна од оној нашиот превод, од Белата книга, кој што велам јас. Големата борба, 589 страна. Постои впечатлива сличност меѓу Римо-католичката и еврејската црква во времето на првото Христово доаѓање. Значи, ако децата на Израел, еврејската црква земете, укажува на искуството на Божиот народ пред второто Христово доаѓање, значи, состојбата на црквата во Израел пред првото Христово доаѓање укажува на сличности на Божиот народ пред второто Христово доаѓање. Тоа го видовме во првиот цитат. Сега во вториот цитат од големата борба стои дека постои вели впечатлива сличност меѓу Римо-католичката црква и еврејската црква од тој период, од истиот период пред првото Христово доаѓање. Ако А е еднакво на Б, нели тоа е таа проста математика, и Б е еднакво на С, тогаш А е еднакво на С. Или би можеле да кажеме дека постои впечатлива сличност меѓу Римо-католичката црква и црквата на последокот. Или Божиот народ пред второто Христово доаѓање. Која е сега таа впечатлива сличност? Епа, да сега, да не околишеме многу, меѓутоа, она основна работа која што ја има во Римо-католичката црква, таа учи дека човекот може да се спаси сам. Подпирајќи се на себе, нормално, тоа е спасение со дела. Оправдување со дела, како сакате. Му се исповедаш, нели, на човек, на свештеник. Меѓутоа, тоа е човек, грешник. Религија која се подпира на човек, накратко кажано. Имаме човек кој што овде на земјата го зазема местото Христово. Така барем тој вели. Значи, не мораме да седиме таму во Ватикан за да се подпираме на себе си. Видите, подпирањето на себе си е проблем во сите векови и сите верски заедници, може да кажеме. Подпирањето на себе. А тоа е една од карактеристиките, значи на зверот. Често пати, мислам, можеме ако бидеме искрени со самите себе, може да најдеме икс случаеви во нашиот живот кога ние се подпираме на самите себе. Може би во моментот не сме свесни, ама може би подосна ќе го увидиме тоа. Често пати знаеме да кажеме, па ние ќе го завршиме Божјето дело. Па нели ви личи тоа слично на Мојсей кога сгрешил при вториот удар на карпата, кога рекол, ние сега ќе ви дадеме вода. Решението е веројатно дека потребно е повеќе време да поминеме со Христа и да се бавиме со Христа. Минатиот пат зборувавме за покајанието. Видовме кое е прифатливо, а кое е неприфатливо. Видовме еден интересен цитат тогаш, ако се сеќавате во Знаци на времето, од тој период некаде, 1800 и која година беше, не знам, каде што ѓаволот Луцифер, паднатиот веќе ангел, бара да се сретне со Христа и наводно покажува покаяние. Бара да биде вратен назад. Меѓутоа видовме дека всушност она што го болело него, зашто жалел, е позицијата која што имал таму. Предностите што ги имал на небото,
а никако не е она вистинско покаяние кое што значи жал по Бога, значи жал дека му нанел пред се голема болка на Бога. И видовме дека тоа лажно или неприфатливо покаяние е повторно свртеност кон себе. Дали покаяние во прашање, дали спасението е било кое, ако сме свртени кон себе, тоеш ги имаме оние карактеристики што ги исповеда комшиската црква, да кажем. И не мора да сме дел од таа црква или било, ако се подпираме на себе. Тоест ние ги имаме, ги носиме тие карактеристики. Видите колко е сериозно тоа и колко е значајно тука учењето за праведност преку вера. Дека е клучно всушност. Читаме исто во 13 глава Откровение дека едно од главите на зверот, како да беше смртно ранета, но се зацели. Тоа беше време, односно се уште се зацелува. Живееме во тоа време кога се уште се зацелува, меѓутоа во тоа време, кога му е зададена смртната рана на овој првиот звер, се појавува вториот звер во Откровение 13 глава, така не е опишано, нели? Вториот звер е Соединетите Американски држави. Кој што ќе направи лик над зверот или икона, и со тоа ќе му го врати животот, да кажам, на зверот, како да ќе го воскресне на првиот, и ќе му даде уште поголема сила. Накратко да не се навраќаме на тие стихови пак. Лик или икона, тоа ви е, нели, што значи лик, икона, слика? Личи на оригиналот. Одраз е на оригиналот, реплика. Слушнете сега уште еден цитат од големата борба на 456 страна, исто од македонскиот превод. Кога водечките цркви во САД, согласувајќи се во точките на науката што им се заеднички, ќе почнат да влијаат врз државата да ги наметне нивните прописи и да ги поддржи нивните институции, тогаш протестантска Америка ќе направи лик на римската свештеничка власт, а неизбежна последица на тоа ќе биде наметнување на граѓански казни за оние кои што веруваат поинаку. Доаѓа такво време, колку и да можеби некому му е чудно. Големата борба 462 страна, друг цитат. Но токму со тоа што црквите со помош на световните власти сакаат да ги присилат луѓето да извршуваат верски должности, тие сами му прават лик над зверот. Внимавајте што читам во овој цитат. Тоа што црквите со помош на световните власти, со помош на човечка сила, сакаат да ги присилат луѓето, значи ги присилуваат луѓето да извршуваат верски должности, тие му прават лик над зверот. Што гледаме во овој цитат? Малку сега на лична основа. Че лик над зверот правите кога се присилувате да вршите верски должности со човечка сила. Или може би присилувате друг некој да врши верски должности. Го присилувате со човечка сила. Го правиме ли тоа некој? Мора да бидеме реални. Често пати. И не знам колку сме свесни. Дали некојаш ние сме се обидели да вршиме верски должности со човечка сила, со наша сила? Па еве се спомна, мислам, тука, не знам дали Јани спомна, или кој спомна заветите, да, ти ги спомна. Да. Ветувањата наши. Често пати за нова година обично така се прави. Па ајде, јас ветувам сега дека оваа година ќе направам ова, ќе направам тоа, ќе некој велат ќе го репрограмирам мозокот. Па знаете, тоа е ако се научите да мислите вака, па ако се потрудите да направите некоја постапка 10 пати, тоа ќе ви премине во добра навика, што е тоа? Ако не е вршење на тие верски должности со човечка сила. Се обидувате со своја собствена сила. Зарем Господ не е мокен да ви ги смени навиките. Точно да, потребна е ваша соработка, меѓутоа знаете на што мислам. Ако јас правам некои работи, ако јас се обидувам со моја сила, повторно сум свртен на самиот себе.
Повторно го немам Господа. Дали е тоа заради тоа што немам време да му посветам? Нему. Тоа е една од клучните работи кои што ни недостасува. Се занимаваме со себе кога можеме со Господа. Често пати се занимаваме и најчесто знаеме да се занимаваме и со другите, со тугите животи. Повторно тоа е само трошење на време. Нам ни е потребно време да имаме со Господа. Да поминеме време со Господа. Она е најважното, како што Марија постапуваше. Иако Марта не правеше ништо лошо, меѓутоа Марија го избра на најважното, најдоброто. Време со Господа ни е потребно. Некои велат потребно е вистинско расположение, па сега за да го постигнеш тоа вистинско расположение, ова ќе правиш, така ќе правиш. Значи некои тактики, некои човечки методи за да, не знам, постигнете некој исполнет духовен живот. Сето тоа се само човечки напори. Знаете, обично, оние кои што проповедаат оправдување со вера, обично се на удар дека не зборуваат премногу, не ја истакнуваат послушноста, може би не го истакнуваат толку и законот Божи, потребата од послушност, од негово држење, а се задржуваат само на Исуса, на љубовта и така натаму и така натаму. Ајде сега да прочитаме цитат во Копнежот на вековите, 668 страна. Сум слушнал некојаш коментари дека порано зборувавме за законот, за четврта заповед, ја истакнувавме нормално како да сега не ја истакнуваме, меѓутоа повеќе се удираше на законот, а сега некако се сменија проповедите. Сега некако не зборуваме за законот, оправдување со вера, Христос, законот го нема. Видите што вели Елен Вајд во Копнежот на вековите, значи 668 страна, мислам дека ова е оригиналната страна, ако некој запишува. Секоја вистинска послушност доаѓа од срцето. А не, знаете, онака однадвор ќе се смениме, а внатре, не дај Боже, ама како што Господ вели, окречени гробови. Промената вистинска се, од кај почнува? Од внатре па кон надвор. Секоја вистинска послушност доаѓа од срцето. Тоа значи да се работи со Христа со цело срце. Ако сакаме, тој ќе се изедначи со нашите мисли и цели, значи ако сакаме, тоа е нашиот дел. Ако сакаме, тој ќе се изедначи со нашите мисли и цели, нашите срца и умови ќе ги доведе во хармонија со својата волја и ние, слушајќи го него, всушност постапуваме според нашите природни поттици. Замислете си, доаѓаме во ситуација, значи ако го слушаме него, ако поминуваме време со него, ако се угледуваме на него, а не на себе, треба да тргнеме погледот од себе, тогаш доаѓаме во ситуација да она што го правиме произлегува природно од нас. Тоа е таа вистинска обратеност. Кога го имате Христос во себе, кога Светиот Дух пребива во вас, тогаш едноставно тој ги прави нештата преку вас. Вели, волјата очистена и посветена ќе најде свое највозвишено задоволство во неговата служба. Видите сега, битен дел, кога ќе го запознаеме Бога, а за да го запознаеме треба време да поминеме со него. Повторно ќе нагласам, а не да се занимаваме со себе. Кога ќе го запознаеме Бога, онака како што имаме предимство да го запознаеме, ќе живееме живот на постојана послушност. Значи, што ако сега не се нагласува законот, послушноста, така некој милеја да слуша, па може би му смета ако тоа не се спомнува толку, се алудира повеќе на Христа. Што вели овде? Кога ќе го запознаеме Бога, онака како што имаме предимство да го запознаеме, ќе живееме живот на вистинска, односно на постојана послушност. Па нели познавањето на Бога и на Исуса Христа и значи вечен живот, според Јован 17:3. Со почитување на Христовиот карактер, значи треба да го запознаеш Господ каков што е
и со почитување на таков каков што е на неговиот карактер и во заедница со него, гревот ќе ни стане одвратен. А кога нешто ќе ви стане одвратно, немате веќе проблеми со тоа. Како што да речеме, одвратна ми е цигарата. Не знам колку знаете, сум кажувал на некој вака. Сум пушил некојаш, сум пушил под наводници, затоа што никогаш не сум вовлекувал, ама фраер, знаете, во тие лудите години. И кога ја одеднаш ги оставив цигарите. Ама да, точно е, дека причината беше ми се згадија, значи едно сабајле кога станав да мирисаш не од тоа што ја пушив, туку од диско клубот во кој што знаевме да идеме и целиот усмрде, значи. Буквално. И ми се згади. И после мојот другар ми љубомореше како тоа јас сум ги оставил одеднаш, а он не може. Па ја ги оставив, а он не можеше, затоа што ја не ги ни вовлекував. Ја не бев никогаш зависник. Меѓутоа, тоа го кажува како пример, значи кога нешто ќе ви се гади, тоа што немате проблем веќе со него. А видите како доаѓате до таа ситуација со познавањето на Бога, со почитување на неговиот карактер. И сега доаѓаме до прашањето сабота недела. Исто и ова се вклопува во ова што го зборуваме. Че видите карактеристики на зверот. Подпирање на себе, свртеност кон себе. Ако се присилувате да правите некои верски должности со човечка сила или некого друг, присилувате, сето тоа се карактеристики на зверот, како што видов. Но едно исто така од карактеристиките што всушност го опфаќа жигот на зверот е неделата, светкувањето на неделата во однос на саботата, кое што ние ја светкуваме според Библијата, како што Господ рекол. Што вели во Езекијел 20:12, познатиот стих за саботата? Им ги дадов и своите саботи како знак меѓу себе и нив, вели Господ, нели? Нека знаат дека јас сум Господ кој ги осветува. Што е саботата знак? На тоа дека Господ е тој кој што не осветува. Господ е тој кој што го врши делото во нас и на оправдување, и на посветување, и на спасение. Како што го почнал делото, така ќе го заврши. Вели Павле во Филипјаните 1:6. Саботата е знак дека Господ е тој кој што не осветува. А на што е знак неделата? Саботата е Божја творевина, така ли? А неделата е човечка творевина. Она што човекот го прави. И можеме да кажеме, барем јас така ја гледам логиката, саботата е знак за оправдување со вера, дека Господ е тој кој што не оправдува и посветува, а неделата е знак на оправдување со дела. Тоа како една карактеристика исто на зверот. И завршуваме со второ послание до Коринјаните 3:18. Познат стих. Ние пак сите со откриено лице, како во огледало, гледајќи ја славата Господова, се преобразуваме во истиот лик, гледајќи го Божиот карактер, гледајќи на Бога, оставете се себе, оставете ги другите на мира, да кажем така. Не си правете од животот турски или не знам какви серии, со сцени и не знам какви сцени и сценарии кои што ѓаволот многу добро може да ви ги режира во главите. Знаете што зборувам, мислам, икс ситуации кај што вака ме гледа, не знам, ова ми прави, и после си ви врти филм во главата ѓаволот. Ние пак сите со откриено лице како во гледало, гледајќи ја славата Господова, се преобразуваме во истиот лик, од слава во слава, како од Духот Господов. Наше е да гледаме на Господа, наше е да гледаме на Христа, на неговиот карактер, а тогаш се врши трансформацијата во нас, преобразбата, и тоа кој го прави, што вели стихот? Јас го правам. Господовиот Дух. Бог. Нека му е слава на Господа. Мислам дека вечерва се обидов да ви прикажам дека она што го нагласив неколку пати, дека не е
битно да вие сте член на некоја црква која што може би учи таква лажна наука и ги има тие карактеристики на зверот, или пак, не знам, каде може да бидете, туку може да бидете и тука, а да ги имате тие карактеристики. А се задоволувате со тоа што од 13 глава Откровение првиот звер, знаеме кој е вториот звер. Тоа све стои. Што не негирам, нели? Не негирав, сигурно. Ги спомнав карактеристиките, но стои и ова многу. Нека Господ ни помогне да го истераме зверот од себе. Се сеќавам во една прилика, J.C. Перозо кажуваше за некој случај, на некоја верничка, дали таму во Америка, не знам каде, точно не се сеќавам, каде, нели, посебно во прошлиот век, 20-ти, сега тоа веќе како да исчезна, како да одиме наназад во времето, така изгледа. Значи, во 20 век, кога се проповедаш од катедрите за зверот, за првиот, за вториот, за живот на зверот и така натаму, и некоја жена рекла, доста тебе со првиот звер, доста те со вториот звер. Дај нешто кажете за зверот во мене. Да, јас се надевам дека видовме нешто и се надевам дека Господ ќе ни помогне да видиме дали можеби кај нас се уште има нешто што навистина е од зверска природа, така да кажам, карактеристика на зверот, и дека Господ ќе ни помогне да го надвладееме сето тоа, затоа што наистина времето е близу и настаните се одвиваат со огромна брзина, а како што доаѓа последокот, денеска баш Андри ме прашуваше, дали ќе имаме некој знак за неделниот закон и така натаму. Да, ќе гледаме знаци, меѓутоа, колку ние ќе можеме да реагираме и како ќе реагираме во тоа време, не знам, затоа што се сеќавам на еден цитат кај што Елен Вајд вели дека тие последни настани ќе се одвиваат со брзина на филмска лента. Значи, како што за саат и пол ќе погледнете некој филм и може цела историја да видите таму, така и ти се одвиваат последните настани. Нека Господ биде со нас и нека ни помогне. Амин.